Започнува разигрувањето за првак на Македонија во двојка. Двете најдобро пласирани екипи Струмица и Вардар ги очекуваат победниците од дуелите Пробишти Псушево и Синалко Малис за да се игра полуфиналето. Викендово Пробишти игра Пробишти против Псушево Василево, а Синалко ја пречекува екипата на Малис во полуфиналето од екипата која првак ќе дојде до две победи.